Не секојдневен настан во Скопје, по повод христијанскиот празник Водици. Данијел Ченто по петти пат го фати крстот во Варда. Тој пред голем број верници, црковниот, но и политичкиот врв, беше најбрз од околу 150 верници кои скокнаа по крстот, кои оваа година во водите на Вардар го фрли охридскиот архиепископ, господин Стефан. Дончевски на сите верници им го честита празникот со желби за добро здравје, среќа и береќе. Знуваме со љубов и со вистинска вера нашите христијански празници. Овде сум дел како за здравје, пред све за мојава фамилија. И мора да одам еден поздрав до еден мал јунак кој што денеска давам дел за него. Биле Пешевска херо што се бори против една болест која многу би се откажале. Од незе би посакал на овој ден голем му здравје и среќа и да се чува. Се смета дека на овој ден сите води се крстени, а исто така оној што ќе го фати крстот ќе го прати среќа цела година. Овој ритуал го симболизира влегувањето на Христос во реката Јордан. Водици или Богојавление, денот на кој што според христијанското предание, Свети Јован Крстител го крстил Исус Христос во реката Јордан. Се прославува на 19 јануари кај црквите што го користат јулијанскиот календар, а на 7 јануари кај црквите што се водат спрема Грегоријанскиот календар.